Инспекторки, што правиме вечерва? Вечерва имаме акција за мерење на бучава од локалите на општина центар, на ниво на општина центар. Ајде само накусо пред да почнеме акцијата, колку луѓе сте, како тоа изгледа, со што се мери? Вечерва сме тројца инспектори. Ова е представник од акредитирана лабораторија. Така, значи овој инструмент со кој што се мери бучва во работна средина. Сега моментално значи треба да се мери бучва од страна на кафеите. Така, значи со него се мери гранични вредности, значи имаме горна гранична вредност, долна гранична вредност, средна вредност, пикови за време на мерењето. Дозволена гранична вредност после 23 часот е 45 децибели. Значи не треба да биде на се што е над, се што е над е прекршок. Се проверуваат сите локали што се наоѓаат на територија на општина центар, претежно локали каде што имаме пријави од граѓани за гласна музика и за вознемирување во доцните вечерни часови. Додиме. Додиме. Од прилика не треба сигурно 6 до 8 часа и значи наредна ден или во рок од 2 дена ќе ги имаш ти резултатите во кои што во нашите извештаи се пишува дека надминува, се дава мислење, се дава заклучок, со кој што кажува дека со тој заклучок усварени се надминуваат. Дали надминуваат или не надминуваат? Дали надгранична вредност или подгранична вредност? Не можеш одма да дознаеш значи дали нешто надминува. Мора да се обработат тие резултати. Мерењето се работи, се врши најчесто од 5 до 10 минути, сепак зависи, најшто се гледа да се фатат две или три песни или две или три музики, затоа што некоја е погласа, некоја е послаба, па имаш и паузи, нели интервал, од една до друга музика имаш пауза од 5 секунди, 10 секунди, бидејќи они тоа го фаќа, е сега, например, ако имаш возило или ако имаш некој обект кој што поминува, тоа се анулира. Значи пак мора да се обработат и тога се тргат тие звуци, например, од коли, од луѓе кои што поминуваат. Таа постапка инспекциска се темели на доказот, односно извештајот од зверење од Евро на Кој. Сакам да кажам, тој е пресуден доказ за понатаму. Проведување на постапката. Така. Доколку надминува, тогаш се подготвува повторно записник со констатација колку се измерените вредности и се издава предпосочен платен за наплата на глоба со односно закон за заштита од бучање. Така. Да кажем, бучниот доказ се извештаја од измерењето. Можете ви да добро вечер од инспекција од општина центар за животна средина. Браво. Јас сум Равица, не се знаеме. Моментално сме на вонреден надзор, моментално мериме бучава од вашиот локал, па ќе треба да направам записник. Ќе ми треба тековна состојба. Нешто за белешка имате да додадете? Немате? Кога ќе ги добиеме резултатите, во зависност од добиените резултати, ќе видиме како ќе тече постапката. Сега идеме на друго место, бевме до горе, до следни, до кафичот што е таму. Нема гласна музика, нема надминување. От... Така да сега ќе се уплатиме кон... Окей, одиме. Да ќе напри записник и чекаме резултатите на мерењето. Во зависност од добиените резултати ќе тече натаму постапката. Добро вечер. Од инспекција
инспекција од Општина Центар за животна средина, одговорно лице имате?